Возбуда, радост, состојба на психичко напрегање, анксиозност, страф, се некои од состојбите кои ги наметнува породувањето, кои можат да резултираат со неочекувана состојба, постпородилна депресија. Тоа е психичко расстройство кое се јавува после породување на мајката. Но не секоја родилка може да има постпородилна депресија, велат психолозите. Постпородилната депресија не се појавува кај секоја родилка, доколку зборуваме на глобално ниво, многу помал број од жените страдат од постпородилна депресија, меѓутоа таа некоја депресивна тага која што може да се јави после породувањето е многу нормална, затоа што пазете сега никој не се родил со научено како да се биде родител. На мајките им припаѓа најголемиот терет, затоа што во текот на бременоста се одговорни за уште еден жив организам, освен самите себе. Тука одговорноста расте од месец во месец, од едно тромесечие во друго тромесечие, и тоа практично во моментот кога го раѓаме детето, прерастува во уште поголема одговорност. Затоа што во тој момент веќе учествуваат и социјалните фактори, односно нашето окружување. Поддршката од средината во која што ние живееме, односно го имаме донесено детето на свет, партнерската врска која што би требало да биде во тој момент најсилна и да биде во улога на поддршка, многу учествува во тоа дали родилката ќе има постпородилна депресија или не. Што сакам да кажам? Моментот дека кога ќе родиме на дете, просто не знаем како прво родено дете, се учиме на многу навики, на многу начини на гледање, доењето, бањењето, хранењето, на достатокот на млеко. И тука полека се случуваат себеобвинувањата. Како на мајка ќе бидам јас? Што корисно или што добро на моето дете му дадов? Еве го родив, окей, но што? Еве, немам млеко. Би требало да го ранам со формула. Јас не сум достојна мајка. Автоматски, моментот да нема поддршка родилката, дека тоа е сосем нормален процес, дека тоа може да се случи на било кој, и дека не е единствената во таа приказна, доколку дојдеме на осуда, ајде, вие младите не сакате да дојдете да сте обврзани, да не спиете по цела вечер и така натаму, може да доведе до постпородилна депресија. Исто така, доколку постои пак доење, големиот период на неспиење, значи несоницата, лесната раздразливост, хормоналниот дисбаланс. По автоматизам влијат на тоа да родилката се соочи со некоја депресивна тага, некоја ирритабилност, некој момент на вознемиреност, на несигурност во себе си, која што ако продолжи повеќе од две недели, веќе зборуваме за постпородилна депресија. Психолозите велат доколку имате некои од симптомите на постпородилна депресија или да траат повеќе од две недели, да не се игнорираат, туку да се побара стручна помош.